Сега да го видиме примерот како ќе ја примениме рутината која што ја видовме. Значи, што може да види, што може да знае, што е значајно. Океј. На утренски состанок, еден колега предлага да се воведе во секој оддел тестови пред вработување на нови кадри за да се тестира нивното знаење. Кои се pros and cons? Cons. Ова ќе го продолжи процесот на вработување за 20-30 дена и ќе им додаде повеќе работа на менаџерите, бидејќи ќе треба самите да ги прегледуваат тие тестови. Pros. Но исто така ќе им помогне на компанијата да ги селектира најдобрите, што долгорочно ќе се одрази на продуктивноста. Значи, замислете дека ние имаме на состанок и сега HR станува и вика јас предлагам дека од денеска ќе воведеме технички интервјуа, сите менаџери ќе ги држат техничките интервјуа, бидејќи ние од HR не сме технички спремни да ги држиме тие интервјуа. И сега ги имате тука сите менаџери кои што може да изреагираат вака. Вие сте во улога на менаџерот. Значи, веднаш замислуваш како ќе треба сега повеќе да работиш и да го трошиш драгоцено време, наместо сега ја да се фокусирам на работа, јас сега ќе треба да прегледувам тестови и да селектирам кадри, даваш коментар, сите ние сега треба повеќе да работиме, зашто HR не може да си ја изработи работата, зашто самите не научите како да си правите интервју, селекција, зашто е потребно сега ние, кај имаме наша работа, уште и вашата да ја работиме. Тоа е опција 1, значи, начин на кој што ние можеме да изреагираме. Или го отварате вашиот нотес или ноут, нели, каде што го имате запишано овој нов метод, кој што сакате да го примените, значи викате чекај, стоп, јас сега денеска ќе применам нешто поинаку и ќе направите кратка анализа на ситуацијата. Ова е анализа со примена на методот Insight. Што може оваа личност да види? Значи, ајде да се обидам да ја разберам. Значи, дека се повеќе луѓе може да види дека се повеќе луѓе имаме кои што даваат отказ, менаџерите се жалат дека имаме проблем со кадар кој што не постигнува резултати, процесот на регрутација трае 60 до 90 дена, трошиме многу пари непродуктивно и не вработуваме добар кадар со системот кој го имаме до сега. Тоа го гледа HR. Океј, што може оваа личност да знае или да верува ситуацијата? Дека други компании, слични во дејност на нашата, користат метод на техничко интервју за да направат селекција на кадар. Зашто може оваа компанија да се грижи? Ако продолжиме вака, нема да можеме да ги постигнеме резултатите. Во изминатиот период 5 лица си дале отказ. Значи сега наместо да влегуваме во реакција, одиме во анализа со користење на рутината Step Insight. Како се чувствувате после ова? Како се чувствувате по направената анализа? Јас се чувствувам смирено. Од кога се обидов да разберам што оваа личност може да види, што знае и зашто се грижи, јас веќе не се чувствувам конфликтно, не се чувствувам дека некој сака мене да ми даде повеќе работа. Јас се чувствувам смирено. Јас се чувствувам дека ја разбирам. Јас дури се чувствувам дека се согласувам. Ние треба да воведеме техничко интервју. Затоа што на крајот на денот јас сум таа што има проблем со кадарот. Јас сум таа што не може да најде кадар кој што ќе ми помогне за да ги извршам работите и затоа моите обврски се зголемуваат. Сега да започнеме со модулот, значи овие беа рутините, една рутина која што ви ја кажав, ќе ги работиме и другите 5 на самата Академија за жени лидери. Сега можеме да започнеме со модулот, кој што е ништо друго освен вежбање на нашиот ум. Нашите мисли и нашите емоции се регулирани од различни регии на нашиот ум. Префронталниот кортекс се мислите, рационалниот дел на умот или нашето рацио, така, рациото, додека лимбичкиот систем е емотивниот дел на умот. Во лимбичкиот систем се наоѓа амигдалата, која е одговорна за процесирање на предизвиците или стимулосот или мотивациите, се она со што се соочуваме, и го насочува нашето тело да одговори на нив. Значи, тука го имате префронталниот кортекс, буквално на сликата, како што изгледа, замислете колку е голем префронталниот кортекс, што се мислите, и лимбичкиот систем, односно амигдалата. И оваа мала амигдала, замислете, или е одговорна за да одговори на се она што доаѓа према нас.